катастрофална е состојбата во Прилеп. Тоа најдобро може да се види од запустената и урнисана Прилепска чаршија, каде што наместо да видиме насмеани и радосни, имаме уценети и понижени дуќанџии и пазарџии. Инспекциите хараат на секој чекор. Фрчат казни на сите страни. Фирмите и народот се на колена. Земјоделците и тутунарите се со наведнати глави. Под секојдневна закана дека нема да им го откупат тутунот или нема да му ја платат нивната заслужена субвенција. Најлошо од се е што младите луѓе од Прилеп масовно бегаат и од Прилеп и од Македонија. И овде треба Груевски да каже, дали некој одарно бега? Драги пријатели, слушнавме како Груевски ја злоупотребил службената должност и политичка моќ, со поставување и разрешување судии и обвинители. Како се влијаело на судски пресуди, како се уредувале медиуми, како се зацрнувале судбини на цели семејства, како се притворале патриоти и бизнисмени, како се рушело и туркало. Само луѓе, полни со злоба, лошотила и нечовечност, можат да го прават ова. Само луѓе, не луѓе, навлезени дебело во криминал и корупција, можат вака расипнички да ја распродаваат и растураат Македонија. Прилеп е градот на херојството во Македонија. Прилеп е градот кој што секогаш ја испраќал пораката на слободоумноста до цела Македонија. И еве денеска од овде од Прилеп нека се испрати пораката преку сите улици и мали во Прилеп, па преку Маркови кули, до сите села и градови по Македонија. Нека се испрати пораката на вистината за Македонија. Добре дојдовте, прилепчани, во долго очекуваната македонска пролет. Велат дека Зоран Заев го урнисал безбедносниот систем на државата. Каков е тој безбедносен систем, почитувани граѓани, каде што МВР е штаб на ВМРО-ДПМНЕ? Каков е тој безбедносен систем кој што штанца лични карти повеќе од 100.000 на број за граѓаните само за избори? Зарем може да се уништи безбедносен систем кој што они целосно го урнисале и го дотолчиле? Сашо Мијалков реагира, вели дека сум издал државна тајна, дека Зоран Заев издал државна тајна. Од кога тоа сообштувањето на криминалите на власта е државна тајна? И нели тој е началник на управа за безбедност и контраразузнавање? Па вели дека тоа било набавка на оружје, опрема и други инструменти за специјалните единици. Па специјалните единици се под Бирото за јавна безбедност. Што тој бара да организира набавки, дотации и провизии за специјалните единици? Како тоа Светлана Костовска, која што во моментот на разговорите вели се јавувам од работа од зградата на Управен суд во Карпош, судика е во тоа време, како тоа има таа сертификат за државна безбедност? Лаги со опашки, почитувани пријатели. Донациите, ако се донации, се регистрираат на посебни сметки. Ги води државата. Ниту ги имало во буџет регистрирано за 2012, ниту пак за 2011 година. Како е можно да се спомнуваат провизии, па да има дилема дали во кеш или во банки? Апсолутно лаги со опашки, почитувани пријатели. Велат дека Заев соработувал со странски служби. Се изгубија во лагите. Може да ми стегнат и уште една кривична пријава денеска. Отишов во Прилеп додека е пазарен ден, па ќе кажат се пазари со странски служби Заев. И ќе стегнат уште една кривична пријава. Но нека стегат кривични пријави. Крајот им дојде.
Бегање нема. Готово е. И ајде заедно, драги пријатели, да го дочекаме денот, но и да го најавиме времето кое што доаѓа, кое што ќе ја воскресне и слободата и демократијата, и правдата, кое што ќе ја воскресне и вистината. Доаѓа времето на нова иднина на Република Македонија.